Значи, Општина Кавадарци и локална самоуправа во изминатиот период, сѐ со цел за обновување на возниот парк и за поефикасна работа на службите при општината, започна постапка за отуѓување на три половни возила кои што беа во наша сопственост. Едно од нив, значи, патничкото моторно возило Мерцедес, значи, веќе е продадено. Во тек е постапката за отуѓување на уште две возила, тоа се Фиат Линеа, која е со старост негде околу 6 години, и Ауди А4, која е со старост негде од 18 години. Во изминатиот период, значи, набавивме три нови возила, две се веќе пристигнати, тоа се Шкода Рапид со дизел мотор и Шкода Фабија со бензински мотор, а во наредните десетина дена треба да пристигне уште едно возило, тоа е Шкода Октавија. Исто така набавени се и три скутери, сѐ со цел, значи, за брза и ефикасна работа на службите, за зголемување, значи, на економичноста и пред сѐ безбедноста. Како што знаете, значи, градоначалникот на општина Кавадарци не користи, значи, службено возило. Овие три возила ќе се исклучиво за службите при општина Кавадарци. Сѐ со цел, значи, благовремено да може да се реагира на секоја пријава на граѓаните и за да се завршуваат работите ефикасно и во најкраток можен рок што може да биде.